Моето име е Ангел и аз съм предавач на Академията за Game Development в SEMOS Education. Лично работам као Game Developer повече от 5 години. Моментално съм работен в Matrix Global компания, която е македонска. Въведно програмиране, Unity 2D, напредно програмиране и Unity 3D. Първо и основно мора да има любов спрема игрите. Втора главна характеристика е да биде спремен всекове за учение на нови неща, като е дел от тази индустрия. Код едитор, в моят случай, тоа е код едиторът Райдер. Главното мото, кое ме мотивира и ме одржува е поврзано со програмиране. Мотото е Keep it simple, stupid или акронимот KISS, така да доста е важно да се трудиме кога програмираме, па и во животот да ги одржуваме сите ствари колкушто е можно поедноставно. Гейминг индустријата моментално е во огромен бум, има пораснато премногу, не само надвор од Македонија, туку и во границите на Македонија, така да моментално е перфектен момент да се придружите и со помош на SEMOS да влезете во таа индустрија. Интонацијата